Повеќе од половината млади лица во земјата за да остварат работен однос членуваат во некоја политичка партија, покажуваат истражувањата на Коалицијата на младински организации Сега. Сметаат дека партиските книшки се поефикасни од младинските организации, чија цел е да им најдат вработување. Голем дел, 33% од младите, сметаат дека младинските организации се пералници на пари и дека не придонесуваат ништо посебно. Организации кои што директно го одржуваат контактот со целната група, би требало, значи, малку повеќе да поработат со целната група за да го правилно да се прикажат и да го подобрат својот имидж. Немаат доверба ниту во средношколските и студентските организации. Не се задоволни од реформите во образованието. Сметаат дека не им дозволуваат да изразат својата креативност и талент. Не ја спорат нивната потреба, но укажуваат дека начинот и динамиката со кои се реализираат се сосема погрешни. Многу малку се заинтересирани да ги остваруваат своите права преку ваквите организации. Најголем дел од младите, скоро половината, изјавиле дека делумно се заинтересирани, бидејќи генерално своите права ги остваруваат преку познанства. Значи, не сметаат дека организациите се нивни претставници кои што можат да ги застапуваат нивните права и потреби. Или пак оние кои рекле дека воопшто не се интересираат своите права да ги остварат преку ваквите организации, тоа затоа што сметаат дека ваквите организации се партизирани и неефективни. Иако не се задоволни од образовниот систем, истражувањата покажуваат дека младите сепак ги избираат државните образовни институции пред приватните. Иако се изјасниле дека права и привилегии уживаат единствено во приватните, сепак студирањето во нив им е втора опција.